се тоа го ставаат под тепи, го игнорираат, го забораваат и до овој момент, може би после повеќе од 10 дена, 2 недели, нема ниту пак било каква информација, ниту пак луѓе кои што некако се поврзани со овој случај, ги има многу. Јавноста ги знае, не може некој да ме убеди ниту мене, ниту било кој дека тие кои што ја водат истрагата не ги знаат имињата на луѓето кои што се највиновни за ова што се случувало на онкологија изминатиот период. Но морам да ги подсетам дека за неколку месеци од денеска имаме нова влада која што ќе предводи ВМРО да помане и дека и тие што ова го стават под тепих, но и тие кои што се дел од ова грозоморно мафијашко здружување ќе бидат изведени пред лицето на правдата во најбрз срок и јас лично ќе поварам највисоки казни